predvideni se da se изградат 5,4 км пат, односно обиколницата ќе има по две коловозни ленти од двете страни во ширина од вкупно 6,6 метри. Исто така, од двете страни на патот ќе има паралелни тампонски сервисни патишта по цела должина на делницата со ширина од околу 3 метри. Рокот за изградба е 15 месеци, односно во мај 2025 година треба да заврши изградбата на првата фаза. Изградбата на оваа обиколница несомнено е проект со кој ќе го забрзаме економскиот раст и развој на регионот, ќе го растеретиме сообраќајот и ќе олесниме пристап на многу компании кои работат во овој дел од државата. Оваа инвестиција од преку 12 милиони евра и е значаен придонес за развој на патната мрежа ни Северна Македонија, но верувам дека ќе биде огромно олеснување за сите граѓани на Тетово, Желино, Теарце, Јагуновце и сите останати општини од целиот регион.